Мојата идеја да се основа приватна градинка е уште одамна, но на реализација на овој проект, значи достигнавме преку апликација во Агенцијата за вработување и со помошта од нив и UNDP и Министерството за социјала, значи го добив грантот за основање на приватна градинка во Скопје. Тоа беше 2018 на крај, значи 2019 во февруари почнавме со работа со градинката. Значи да се биде жена предприемач и да започнеш од нула не е лесно. Не е лесно ниту да се ориентираш во бизнис сферата и значи да почнеш да ги креираш своите идеи и тие идеи да ги ставаш на практика, значи не беше никако лесно, но тука ги имав сите мои консултанти што ме ориентира на ова работа, започнувајќи од консултантот од UNDP, па после и од Агенцијата за вработување, значи како да започнам и како после да ја тераме работата напред, значи со тие препреки што ги имавме од почеток. Препреките беа нормално, зашто почнавме од нула, препреките беа од финансиски аспект, па тука одма ни почна значи помошта од Агенцијата за вработување со субвенции на вработување и тоа беше и другото помошта што го добив од Министерството за економија за жена предприемач, што аплицирав и го добив и тој грант и со нив така значи почнавме полека да се стабилизираме, па и работата значи да се професионализира повеќе, но и со моите контабилисти, консултанти што ги имаме нон-стоп значи комуникација и со нив ми беа одма на морална поддршка како да се ориентирам и како уште да значи работата да ја натераме понапред на други финансиски поддршки. Мене ми е мило многу што денеска присуствував на овој настан. Прв пат ми е, значи на наскоро сум регистрирана како член на национална платформа на женско предприемништво. За кратко време придобив на нивното искуство, на многу жени предприемачи, нивното искуство, значи долгогодишно нивно искуство и изгледа спрема нив јас сум најмлада тука, жена предприемач и од нивните искуства јас разбрав и дознав дека навистина има големи предизвици и пред нас стојат големи предизвици, но не дека не можеме да ги поминеме лесно, значи зашто со помош на жени, со идеи, со консултации многу, значи можеме да ги поминеме и тие предизвици, да одиме напред и да ја развиеме нашата работа. Значи нашата идеја што сакаме да направиме со конкретно со мојата градинка, значи приватна, да. Ги има многу од нив. И конкретно кај албанските жени ги има многу од нив што ги знам, што имаат идеи, но немаат храброст, значи да се фатат на овој предизвик. Јас им препорачувам значи да излезат од тоа нивна идеја дека нема да можат, да се фатат да предизвикот и да одат напред. Значи со консултации со многу други жени како што ги преминало овие потешкоти, да се консултират зашто не е лесно, навистина не е лесно, но не е дека не може да се опфати овој предизвик и значи нивната идеја да се развие на пракса и на придобивка.